почитувани, добар ден ги следите вестите на Канал 8. Според податоците од Агенцијата за вработување, бројот на пријавените невработени во Кочани на крајот на минатата година се намалил за околу 20%. Сепак, и според апсолутни бројки и во однос на вкупниот број на жители, нашата општина според невработеноста и понатаму е на врвот во источниот регион. За околу 600 се намалил бројот на лицата кои активно барале работа и се пријавувале во евиденцијата на Агенцијата за вработување во Кочани. Според податоците за 12-те месеци од минатата година, а заклучно со последниот ден од декември, во списоците на институцијата се нашле 2484 лица, додека во истиот период во 2015-та бројот изнесувал над 3100. Сепак, и покрај опаѓањето на регистрираните невработени, Обштината и понатаму го држи неславното прво место во источниот регион според стапката на невработеност. И во апсолутни бројки и процентуално според бројот на жители, кај нас има најмногу евидентирани кои бараат работа. Посебна карактеристика е што во поглед на образовната структура има голем број лица со завршено високо образование, што во вкупниот број регистрирани невработени изнесува дури 10%. Меѓу нив има и такви кои завршиле постдипломски студии, но редовно се пријавувале во просториите на Агенцијата за вработување. Вкупниот број официјално невработени магистри во источниот регион на крајот на декември минатата година изнесувал 57, од кои 9 биле во Кочани. За разлика од претходните години пак, лани кај нас немало невработени доктори на науки, каков што е случајот со Штип, например, каде ги имало тројца. Најчесто докторите се од обществените науки или доктори од филозофски науки, така да тие се малце по-малце барани на пазарот на труд, додека магистрите исто така се од обществените науки, и тоа од правото, магистри по право, магистри по од образованието, значи педагошките науки, како и економските науки. Иако најбарани се лицата со завршено техничко образование, нив најмалку ги има во евиденцијата на Агенцијата за вработување. Без разлика што дури една четвртина од регистрираните се со средна стручна подготовка, на пазарот на труд постојано има недостиг од стручни кадри за работа во техничките струки. Поради тоа, од агенцијата ги поттикнуваат своето образование тие да го продолжат на таквите високостручни насоки. Ние се помалку имаме лица со завршени технички факултети и затоа имаме секогаш еден апел до сите млади кога ќе се запишуваат на факултети да одат на техничките факултети. Бидејќи по завршувањето на овие факултети, времето на чекање на работа ќе биде многу кратко. Значи, некои веднаш ќе се вработат. Ние имаме недостаток и од самите средни стручни училишта за персонал, значи за високостручен кадар. Најмногу бројни, над 1100, во списоците на Агенцијата за вработување во Кочани на крајот на 2016-та биле лицата без образование или со завршено основно училиште, како и уште околу 400 евидентирани кои не го комплетирале средното образование. Во споредба со сите 11 општини во источниот регион, најдобро стои Виница, каде податоците покажуваат дека имало само 753 регистрирани невработени, од кои еден магистер и 180 среднисти. Водостопанската подружница Брегалница ја комплетираше изработката на годишниот план за наводнување. Тој е веќе објавен и според него ќе бидат опфатени над 2100 хектари во општина Кочани, од кои најголем дел ќе бидат засејани со ориз, а остатокот со други земјоделски култури. Пред почетокот на подготвителните работи за предстојната пролетна сеидба во водостопанската подружница Брегалница е завршена подготовката на годишниот план за наводнување. И истиот е веќе објавен. Со тоа, на земјоделските производители им се овозможува навремено да се запознаат кои површини ќе добијат вода и со какви култури ќе можат да ги засеат. Според приложеното, нема големи промени во однос на минатогодишниот план, а документот е јавно достапен и сите заинтересирани можат да го видат на вообичаените места. Се планира на територијата на општина Кочани оваа сезона да се наводнуваат 2140 хектари, од кои околу 1800 се под ориз, а останатите под луцерка, пченка и други земјоделски култури. За да се реализираат овие планирања, необходни ќе бидат 29 милиони метри кубни вода, што ќе се дистрибуираат преку десниот магистрален канал, а еден дел ќе се надомести и од акумулацијата Градче со зафат на Кочанска река. Слично како и лани, и оваа сезона ќе нема промени во застапеноста на атарите на катастарските општини. Според планот, најголеми површини под ориз ќе се наводнуваат во аторот на Оризари, 440. Во Тракање и Кочани се планирани по околу 400 хектари.
потоа во Градовци близу 320, во Мојанци 200, во Горни Подлог 150 и во Долни Подлог и Прибачево по околу 100 хектари. Во меѓувреме продолжуваат и активностите за чистење на каналите за наводнување во целиот регион. За да може планот да се реализира во целост на целото подрече што го покрива хидросистемот, ќе бидат потребни 110 милиони метри кубни вода. Според дотокот од реките во регионот, се очекува да започнувањето на сезоната во месец април да се акумулираат необходните количини во акумулациите од хидросистемот Брегалница. Инаку, информацијата за изготвениот план за наводнување ќе го разгледува и Советот на Општина Кочани на седницата закажана за в понеделник. Започна чистењето на каналите во Општина Чешиново Облешево. Активноста е со цел на времено започнување на наводнителната сезона, која што се планира да започне на 15 април. Водостопанство на Македонија, подружница Брегалница Кочани, паралелно со чистењето на каналската мрежа во Општина Кочани, од денес со механизација започне и со чистењето на каналската мрежа во Општината Чешиново Облешево. Со цел на времено започнување на наводнителната сезона, која што се планира да започне на 15 април, Општина Чешиново Облешево во соработка со водостопанство Брегалница од Кочани ги започна активностите за чистење на каналската мрежа во повеќе атари на општината. Во координација со земјоделците од општината кои претходните години често реагираа на нечистините канали и загубата на вода за наводнување на полињата, годинава каналите ќе бидат исчистени навреме, односно 2 месеци пред почетокот на наводнителната сезона, истакна Катерина Постолова од Општина Чешиново Облешево. Од денес механизација на водостопанство од Кучани работи во атарот на село Ларци, пошто етапно ќе се чистат каналите во останатите населени места во општината. Според планот во Општина Чешиново Облешево ќе бидат исчистени 60 км вади и канали за наводнување на обработливи земјоделски површини, како и 17 км одводни канали во атарот на Чешиново и Облешево. Малолетничката деликвенција во Кочани минатата година имала тренд на покачување во однос на претходниот период. Негативен е фактот што за разлика од претходните години, во 2016-та има и пораст на бројот на малолетни извршители на кривични и други престапи. Вкупно 49 кривични дела лани извршиле малолетни лица од Кочани, што е за околу 10% повеќе во однос на 2015-та година. И покрај бројните превентивни активности за спречување на девијантните однесувања на малолетните лица, не е постигнато очекуваното намалување на престапите. Податоците од полициската станица велат дека занемарливо е намалувањето на бројот на престапници кои повтор, трет или повеќе пати го повториле делото, така што од 10 во 2015-та лани имало 9 повторници. Забележливо е дека истиот број на кривични дела го извршиле помалку малолетни лица, така што од 22 во 2015-та лани биле регистрирани вкупно 10. Најчестиот криминал што тие го правеле се тешките кражби, при што евидентирани се 47 такви случаи. Во еден случај имало обљуба на немоќно лице, а во еден загрозување на сигурноста на службено лице при вршење на службените обврски. Во текот на 2016 година евидентирани се 6 малолетници кои не навршиле 14 години, а биле сторители на кривични дела. Една година пред тоа ги имало 10. Напливот на илегалната трговија со дрога влијаел и врз однесувањето на малолетните лица, при што едно е регистрирано како сторител на неовластено производство и пуштање во промет на наркотични субстанции. За спречување на присуството на малолетници во угостителските објекти после 24 часот биле спроведени 6 акцијски контроли, во кои не биле откриени прекршоци, за разлика од претходната година кога имало 5 такви случаи. Како и во претходните години, и во 2016-та, малолетниците учествувале во прекршочни дела и тоа претежно од областа на јавниот ред и мир и сообраќајот. 23 лица до 18 годишна возраст биле евидентирани за предизвикување и учество во тепачка, физички напад и дрско и непристојно однесување. Додека пак во делот на безбедноста на сообраќајот, против 5 деца кои учествувале во сторени сообраќајни незгоди, се поднесени барања за поведување прекршочна постапка до надлежен суд. Освен тоа, имало и друг вид сообраќајни прекршоци, како неносење заштитна кацига при управување мопед, управување без важечка дозвола и возење нерегистрирано возило.
Запознавање со Scientix е темата на работилницата што се одржа во Основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани со наставниците по биологија и природни науки од сите основни кочански училишта. Предавач беше професорката по биологија и природни науки Нада Дзмбова-Донева, која што стана амбасадор на Scientix со седиште во Брисел. Работилница на тема запознавање со Scientix се одржа во Основното училиште Свети Кирил и Методи, на која учествуваа наставниците по природни науки и математика од основните кочански училишта. Предавач беше професорката по биологија и природни науки Нада Дзмбова-Донева, која што стана амбасадор на Scientix со седиште во Брисел и е една од седумте амбасадори од Македонија на оваа престижна организација во светот. Scientix промовира и подржува соработка помеѓу STEM, наука, технологија, инженерство и математика, наставниците, истражувачите и креаторите на политиките во STEM образованието во Европа. Scientix се концентрира на обука на наставниците, ки имаат голема корист и бенефит. Зошто? Први, значи, на порталот на Scientix има многу проекти кои што може тие да ги искористат за својата пракса во училницата. Понатаму, Scientix организира вебинари, значи обуки онлайн, организира работилници, курсеви бесплатни на една нивна платформа што се вика Moodle, каде што еве и курсот за Scientix амбасадори се одвиваше. Понатаму, најинтересно организира значи настани каде што наставниците може да се сретнат нели во живо, да не биде се онлайн. До сега две големи конференции има организирано Scientix каде што имат присуствувано и до 400 учесници и многу работилници. На курсот за обука на Scientix амбасадори што се одржал од 1 септември до 8 ноември 2016 година, вкупно учествувале 308 наставници. По двомесечна обука онлайн курсот успешно го завршиле само 175 професори кои станале Scientix амбасадори. Од Македонија се избрани 7 амбасадори, меѓу кои Нада Дзмбова-Донева. Новите Scientix амбасадори се со седиште во 36 земји во целиот свет. И покрај тоа што некои наставници се оддалечени илјадници километри. Сите тие ја споделуваат визијата и вербата за посилна соработка меѓу научните работници и наставници како што тоа го нуди Scientix заедницата. Целта на проектот е воведување на нови ниво наставата по природните науки како и професионална надоградба и развој на наставниците, размена на идеи и искуства со колегите од 42 земји од Европа. Сето ова понатаму го применуваат на часовите по биологија и природни науки со цел учениците да се обезбедат со вештини кои ќе им помогнат да се изградат во зрели возрастни личности. Со подобрување на временските услови започнаа и активностите околу доградба и реновирање на манастирите во село Чифлик. Во тек е изградбата и на камбанарија во црквата Свети Наум Охридски што се наоѓа во селото. Завршив внатрешното уредување на манастирот Успение на Пресвета Богородица во село Чифлик, како и пополучувањето и изградбата на трапезаријата, односно поставувањето на клупите и масите. Со подобрување на временските услови започнаа активностите околу доградба на самиот манастир и ќе се инвестира во помошна трапезарија, како и многу активности во црквата посветена на Свети Наум Охридски во селото Чифлик. Година из година се со големо бројот на верници, инвестираме тука, рачунаме па да се прави едно помошно трапезарија од оваа страна да се пуши со плех, со лимарија. И активност имаме во самото село, во црквата што ни се наоѓа, у селото Свети Наум Охридски Чудотворец, во тек изградба на камбанарија, пошто сега временските услови не дозволува, рачунаме за 10 на дена да се почне со подигување на камбанаријата пред црквата Свети Наум Охридски. Голем број верници секоја година доаѓаат на ова свето место, токму на празникот на кој што е посветен манастирот Успение на Пресвета Богородица, кога се организира голем црковно-народен собир. Нисов додава дека и не само тој ден, туку сите верници кои што сакаат да го посетат манастирот, може да го сторат тоа секој ден со знаење на домакините кои што ќе им го отворат верскиот објект. Следува информацијата од спортот.
Кочанскиот каратист Адил Мехмет е шампион на Универзитетското првенство на Велика Британија. Во силна конкуренција од 50 на каратисти, тој победил во 5 борби и заслужено се закитил со првото место во категоријата до 67 килограми. Голем успех постигна поранешниот член на карате клубот Кочани, Адил Мехмет, на сениорското универзитетско првенство на Велика Британија, што се одржа во градот Шефилд во Англија. Во категоријата до 67 килограми, во која се надпреварувале 49 каратисти, тој, како представник на Универзитетот од Манчестер, го освоил првото место, закитувајќи се со златен медал. Успехот е поголем ако се знае дека во сите 5 борби колку што ги имал до освојувањето на титулата, своите противници ги совладал без да им даде можност да освојат поен, освен во финалната борба против представникот на Универзитетот од Стратклайд, што ја добил со 4:2. Во останатите борби, Мехмет со 10:0 го совладал противникот од Универзитетот Сент Ендрюс, со 5:0 представникот од Универзитетот Нотингем Трент, а потоа со идентичен резултат од 3:0 извојувал победи против представниците од Универзитетот Манчестер Метрополитен и од Универзитетот од Бирмингем. Со ваквите резултати тој го повтори успехот од последното Балканско првенство за сениори, што се одржа во Истанбул. Инаку, Мехмет, кој се наоѓа на додипломски студии на Универзитетот во Манчестер и покрај обврските на Факултетот за бизнис и економија, не се откажува од својата приврзаност кон каратето. Првите места на Балканското во Турција и на Универзитетското првенство во Англија му овозможија да ја исполни нормата за учество на Европското универзитетско првенство, што ќе се одржи од 23. до 27. јули во Португалија. Истовремено, тој не се откажува и од желбата да ги брани боите на својата држава, поради што очекува да добие признание од Карате Федерацијата на Македонија, односно да биде повикан како член на репрезентацијата. Почитувани, толку во вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте пријатна вечер. Довидување.